Најнапред голема благодарност на сите присутни што најдоа време да дојдат на овој за мене исклучително важен момент во животот. И во оваа прилика би сакал да го поздравам председателот на Македонската академија на науките и уметностите, академик Фити. Потоа би сакал да ги поздравам сите членови на МАНУ, без некој да не заборавам да ги споменувам поименично, значи сите ги поздравувам. И поздравувам присуството на академик Владимир Берманец од Хрватската академија на науките и уметностите. Го поздравувам градоначалникот на Штип, господинот Благој Бочварски, кој е овдека. И поздравувам вработените на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, и на професорите, и на сите вработени кои најдоа време да дојдат на овој настан, и мислам дека со тоа искажа почит кон оваа професија и кон мене како личност, така го чувствам ова. И на крајот во секој случај би сакал да ги поздравам членовите на моето семејство кои се тука, а посебно моите внуки и внукот малиот кој не може да дојде. Јас кога мислев што треба да презентирам во на високата установа од областта на науката во и уметноста во Македонија, МАНУ, имав дилема, голема дилема, што е тоа што треба да го представам таму. Дилемата ми беше помеѓу тоа дали треба да представам од онаа што најмногу го работел во животот 30 години, тоа е објектот Алшар, и да зборувам за некои, да кажеме, детали кои можеби нема да бидат многу разбирливи за големиот аудиториум, или треба да зборувам нешто друго што ќе даде белек на моето прво пристапно предавање во МАНУ и влезот на геонауките во оваа многу значена установа за науката и за уметноста во Република Македонија. И на крајот сепак се одлучив да проговорам во повеќе теми заедно и да најдам можност да спојам неколку моменти кои се можеби тешко за спојување. Меѓутоа, јас ќе направам напор да го направам тоа на мој начин и се надевам дека ќе биде разбирливо за сите и ќе разберат што сакам да кажам и што ме е поентата од оваа предавање. Реков за Алшар, ако зборувам, на Алшар е употребена исклучително висока артилерија од областта на науката. Таму се применети најсофистираните методи воопшто за истражувањето во областта на геонауките. Ако почнам да зборувам за употребата на таму кај што може би сум најсилен во делот на изотопната геологија, реков тоа се делови кои тешко се разбирливи во употребата на модерните техники и методи кои се на Алшар применети. И само една компарација ќе споменам во поглед на тоа. Алшар се наоѓа, за сите вас, на самата граница помеѓу Република Македонија и Република Грција. Денеска, овие денови, сите знаете дека се слават 100 години од минатата големата војна, од Првата светска војна, од завршетокот на големата војна. И само ќе ви споменам една аналогија дека тоа е баш на тој дел. На тој дел од фронтот, од македонскиот фронт, каде што е пробиен фронтот, помеѓу планините Кожув и Козјак и Камачалан. Значи, на самата линија на пробиен на фронтот, и сите оние кои работат на тој простор знаат дека има остатоци многу од таа голема војна, во поглед на наоѓање на стари орудија, во поглед на наоѓање, да кажеме, на шлемови, на бомби, на било што, кои средства може да ги видите од таа голема војна што биле на тој простор. Реков, го насловив моето предавање нови форми на живот во наоѓалиштето Алшар од аспект на тоа што сакав да поврзам геологијата и фундаменталното прашање во Вселената, тоа е појавата на животот. Ќе почнеме од почетокот на времето и просторот, односно од почетокот на универзумот. Ова е оној наш универзум каде што постоиме како цивилизација и постоиме како планета. Значи, од почетокот на времето, од самиот почеток кога постоело само просторот и само времето, и сета материја и сета енергија во просторот, представена во бројните галаксии, представена во бројните планети и представена во огромната количина на енергија. За постанокот на универзумот постојат многу теории и за постанокот на планетата. Прво е така наречена небуларна теорија, која претпоставува постоење на соларна небула во звездениот простор на универзумот и со кондензација на оваа материја се формираат планети. Тоа е теоријата на Емануел Сведенборг, првпат предложена во 80-тиот век
na ova teorija Immanuel Kant, briljantni od filozof, je nadogradila se toga što ga povezala termin od gravitacije, kako nevozmožnost da rabotite vo делот на небуларната хипотеза, ако немате феномените на гравитацијата, бидејќи ги немате основните моменти на самото му можност да дојде до кондензација на материјата. Понатаму, овие теории се разработувани од голем број на автори, овде ќе спомениме само некои од нив кои ја надоградили теоријата на Имануел Кант и направили ревизија на оваа теорија, тоа е Карл Фридрих вон Вајцекер и Ото Шмидт, кои понатаму ја развиваа теоријата на соларната гасна небула, односно основните моменти до онаа теорија која денес како таква постои, тоа е теоријата на големата експлозија или така наречениот Big Bang, она што почнало се од тоа време. Оваа теорија во основа, ја во кратки срти ќе ја представам, многу малку, само да дојдам до суштото прашање на појавата на животот, оној феномен што во основа го имаме. Оваа модерна теорија на Big Bang препоставува дека сето на почетокот пред 13,7 милиарди години се наоѓало во една минорна точка, не поголема од една топка за бейсбол, да кажеме, или за тенис. Сета материја, сето време, сета енергија во тој простор мал. Знаеме како настанал универзот, меѓутоа не знаеме зошто настанал. Тоа се филозофски прашања кои понатаму ќе ги разработуваат и се разработуваат во поглед на овој феномен. Употребуваме, тоа е 13,7 милиарди години порано. Како знаеме за ова време? Знаеме врз база на изучувањето на составот на кластерите на звезди во далечните галаксии. Примитивните звезди, првите кои настанаа одма под Биг Бендот, имаат состав кој одговара само на водород, хелиум и литиум, додека покасните формирани звезди имаат комплексна состав, посткомплетен состав во кој имате голема количина на метали. Овие примитивни звезди воопшто немаат такви состави, затоа можеме на база на нивното движење, врз база на нивниот состав да зборуваме за староста на универзумот кој е проценет на 13,7 милиарди години. И некаден во тие габројни галаксии се наоѓа нашата галаксија Млечниот пат, каде што се формира нашата планета, тоа е Земјата пред 5 милиарди години. Ева го почетокот на формирање на таа планета, со бројни теории кои постојат на формирањето на нашата планета во поглед на така наречите акретски, да кажеме, дискови, кои предпоставуваат дека во центарот на акретските дискови имате појава на голема маса, тоа е или звезда, или црна дупка, во зависи од тоа за кој дел на универзумот зборуваме. Како последица на високите температури во почетокот на формирањето, звезда, нашата планета немала атмосфера. Меѓутоа, со падот на температурите се формираат првите водени системи на самата земјена површина под влијанието на УВ зрачењето од самата Вселена и доваѓа до појавувањето на првите молекули, односно првиот живот во форма кој се појавува на ова нова наша планета. Датирањето на овие форми, на првите форми е на 4 милиарди години. Тоа се на новите сознанија кои денеска се во игра. Тоа се формите кои се појавуваат во најстарите карпи на планета Земја, во околината на Квебек, каде што во рамките, да кажеме, на хематицки одредени состави кои се генерално изградени од хематит и силициум, во основа се појавуваат првите форми на живот, кои представуваат остатоци на така наречени хидротермални полиња. Ова се првите микроби или археи кои се најдени во принципатите на хидротермалните вентили. Поентата до која сакам да дојдам е ова, до хидротермалните вентили. Значи, ова сакам да ви го представам како извор на животот на планетата Земја. И не само на планетата Земја. Ова се најфундаменталните проекти во науката кои денеска воопшто се работат во Вселената за така нареченот екстратерестрички живот или живот кој настанал на другите планети, а има сличност со настанувањето на животот на нашата планета. И затоа јас ќе ви одведам сега на едно патување до хидротермалните вентили, за да видиме каде се формираат животот на оваа наша планета пред 4 милиарди години. Сега ќе одиме на едно патување до хидротермалните вентили. Ова е нашата планета видена од Меѓународната станица, кој се наоѓа во Вселената. Значи, таа, знаете, самите по појата боја е плава, плаво-зелена и затоа нарекуваме нашиот дом, нашиот преглас дом. На самата планета постојат големи тектонски структури, кои се овде назначени, тоа се така наречените средноокеански гребени, или во океанските простори имате кршење на океанската кора како последица на ширењето на океанското дно и формирање на гребени, односно планински венци на самото океанско дно.
Во овие планински венци, или така наречени средноокеански гребени, кај што доаѓа до кршење на самата океанска кора, имате голема хидротермална активност. Овде се наоѓаме на средноатланскиот гребен, во Менен Вен. Ќе видите што се случува на овие длабини на 800 метри на самото дно на океаните. Таму кај што не претпоставуваме дека нема живот, таму имате најголемиот живот што осна може да го видите и да го најдете на планетата. Во овие услови се формирале првите форми на живот на планетата Земја. Ова го докажуваат нашите истражувања во најстарите карпи. Во најстарите карпи се најдени токму овакви хидротермални вентили. Од макро до микро подрачје. Дали од нано подрачјето или се наоѓа во макро подрачјето. Значи, во оваквите делови, кај што имате емисија, голема емисија на флуиди, како последица на тоа што океанската вода, низ пукнатините, кај што се крши океанската кора, навлегува во обвивката, во горната обвивка, имате формирање на хидротермални системи, во кои се генерира голема количина на метали. Значи, огромна количина на метали. Оваа се хидротермалните вентили на дното на океаните во Средноатланскиот гребен. Значи, овде имате емисија на водени раствори кои се температура од околу 400 степени Целзиусови, богати со олово, богати со цинк, богати со бакар, богати со железо. Како основен извор за развој на живиот свет. Овде ка немате сончева светлина, овде ги немате феномените на фотосинтезата. Овде дека не станува збор за тие феномени. Значи, овде гледате емисија на големе количина на загрејани раствори кои излегуваат од покнатините на океанската кора која е искршена. Оваквите хидротермални вентили се основи од меѓународен проект кој денеска се финансира во најголемите истражувачки центри на Америка, тоа е во НАСА, за наоѓањето на животот на другите планети. Во оваквите средини се чека и се очекува дека ќе бидат најдени трагите на живот на другите планети. Сега одим на другата страна на земјата топка да не сватите дека ги има само средноатланскиот гребен. Не, ги има и на друга, ова е источно Кинеско море. Значи, длабоко во источното Кинеско море имате на 1480 метри голема количина на овакви хидротермални вентили кои последица на кршењето на океанската кора. Значи, океанската кора се шири. Се шири како последица на самата тектоника на плочеството, како последица на големата енергија што оваа планета ја поседува во себе. Ова е исклучително жива планета, со огромна количина на енергија. Доколку ја нема оваа енергија, нема да имаме ништо на оваа наша планета. Основен генератор на атмосферата, на она што го имаме на планетата, се овие активности и во океанските подрачја, и во континенталните подрачја. Овде дека зборуваме за океанските подрачја, бидејќи животот кој го познаваме, оние што го знаеме, настанал во водена средина, не е настанал во сувоземна средина. Овде гледате голема емисија на овие раствори кои потекнуваат од океанската кора. Сега се селиме на друго место во Бизмарковско море. Исто така и овде ка огромна количина хидротермални вентили кои како такви генерираат огромна количина на енергија. Гледате, огромни пукнатини кај што е скршена океанската кора и од неа имате емисија на голема количина флуиди. И многу живот. Многу живот. Таму кај што не очекуваме живот. Тоа е огромна количина на живот. Реков, токму оваквите проекти. Проектот Европа, јас само ќе го споменам, Европа е еден од сателитите на Јупитер, така наречите Галилеови сателити, кај што ги имате Ганимед, Ио, Калисто и Европа. На Европа тоа е замрзната топка, која се претпоставува дека под мразот се наоѓаат океани. Проекти подразбираат бушење на океаните на Европа, влегување бушење на мразот на Европа, влегување во океаните на Европа, на океанското дно на Европа и барање на хидротермални вентили и барање на живот сличен на оној што постои на планета Земја. Бидејќи ние сме настанали во исти процеси, во исти услови, сончевиот систем е настанат во истите процеси на генерирањето, да кажеме, на процесите на така наречено слепување на материјата или акретските дискови кои се формираат во почетокот на формирањето на самиот универзум. Овака изгледаат овие вентили. За ваша информација, најновите истражувања во Квебек се најдени во наноподрачјето овие вентили. Значи, хематички цевчиња во наноподрачјето, во остатокот на карпите кои се стари 4 милиарди години и внатре во нив, археи. Внатре во нив. Со датирана вредност од 4 милиарди години. До сега вредността беше датирана на 3,8 по 10 на 9 година, односно 3,8 милиарди години. Тоа беше најстарата воопшто датирана форма на живот што беше постојана. Сега ја померија на 4 милиарди години. Значи, 500 милиони години по настанувањето на планетата веќе се формираат првите форми на живот, баш во оваквите средини и тоа во екстремно најекстремните услови на појавување на живот. Животот се појавил во најекстремните услови воопшто на планетата. Затоа е по аналогија се бараат на екстремните услови и денеска и во универзумот, и во другите средини на Земјата, да видиме дали постои живот и во другите средини.
Od toj aspekt gledano, naši najnovi istraživanja, кои одат на нашата споврзани со истражувањата, кои случуваат во другите истражувачки центри во светот, кои што бараат живот во најекстремните услови. Ние предпоставивме дека Алша представува исклучително екстремна средина. Значи, еден систем кој е исклучително екстремен, со појава на огромни, да кажеме, количини незастапеност на тешки, на токсични метали, она што се предпоставува дека воопшто не може да биде приемчиво за животот. Меѓутоа, на крајот ќе ги видите резултатите од нашите истражување. Не е баш така. Значи, се уште гледате како изгледат овие хидротермални вентили. Голема емисија на флуидна фаза, на гасна фаза, на самото дно на океаните, каде што околу нив, како последица на храненето на првите форми на живот од металите кои простат, да кажеме, така наречени хемотрофните соединенија, кои користат енергијата, да кажеме, на металите, во основа се трансформираат во форма на појавување на првите молекули на живот и појавување на формите на живот на дното на океаните. Значи, ова е исклучителни видео по заеми на другите универзитети во светот, кои што можат да финансираат вакви проекти да слегнат на дното на океаните и да ги истражуваат процесите кои се чуваат на дното на океаните. Ова се најистражуваните феномени денеска во основа на науките на земјата. Повеќе од ова ништо не се истражува. Ова се најфундаменталните проекти, најфундаменталните знаења за почетокот на живот и појавата на животот како разследица на геолошите феномени, односно како последица на интеракцијата на геологијата на земјата и она случаја на земјата со појавувањето на животот на нашата планета во форма во која го познаваме. И затоа реков дека по аналогија се бараат и овде имате голема, да кажеме, емисија на сулфур. На самото дно на океаните имате се формираат рецетни наоѓалишта на сулфур. Денеска ги наоѓате во да кажеме, во влакните вулкани, меѓутоа ова се исто вулкани на дното на океаните. Оваквите се случуваат вулкани на дното на океаните. Реков по аналогија на тоа дека животот настанал во најекстремните услови на планетата, во најекстремните услови. И денес се бара живот во најекстремните услови во сушевиот систем. Во длабоките рудници на Јужна Африка, истражувачки тимови работат токму на овој феномен, на барање на живот во неголемите длабочини во земјината кора. Ова се истражување во рудникот во Јужна Африка, тимови на истражувачи кои бараат форми на живот и откриена форма на живот, е ова, да кажеме, тоа е една нова форма на нематода. На 4 километри длабина во земјината кора најдени овакви форми на живот во екстремни услови. Потоа, по аналогија на овакви екстремни услови, се бараат животи на други места, например, на Марс. На новите истражувања на сондите, Pathfinder, Curiosity, покажуваат присутство на седиментни творби на Марс, на површината на Марс. Оваа се најновата фотографија од Curiosity. Седиментни карпи на површината на Марс. Сметавме дека на Марс немаме седиментни карпи. Ова покажува дека имате водена средина, постојане на водена средина. Во овие форми, во овакви седиментни карпи, се најдени присутство на органски материјали. Пред се на метан и органски молекули. И најновите истражувања кои покажуваат појава на нанобактерии. Значи, појава на нанобактерии. Имајќи го предвид ова, ние сакавме да бидеме во тренд како геологија, како науки за земјата, да пробаме во нашето најистражувано наоѓалиште, убедливо најистражуваното наоѓалиште во Македонија, каде што е употребена високата артилерија во однос на науката. Дали сакате изотопната геологија во одредувањето на староста, дали сакате изотопите на калиумот аргонот, аргон на аргонот, рубидиум стронциум, самариум неодиниум, дали сакате да кажеме одредување на степен на ролезата со мерливи величини на некое подрачје, тоа се изотопите да кажеме на алуминиум 26, берилиум 10, манган 53 или да кажеме изотопите на неон 21 или на хелиум 3. Сите се применети, ништо повеќе не е применето никаден во светот. Најголемите сознанија се применети на ова наоѓалиште. Сакавме да пробаме. Покрај тоа што на ова наоѓалиште работиме во феноменот на детекција на соларните неутрина со примена на минералите на талиум и интеракција, да кажеме, на соларните неутрина со минералот лорандит во наоѓалиштето Алшар, сакавме да видиме дали во оваква средина која е исклучително токсична може да се најде нешто од формите на живот кои би биле по аналогија она што стоело во првите форми на живот на планетата Земја и она што го работат нашите колеги во современите истражувачки центри. А сега ќе ве одведам на уште едно патување, тоа е во прекрасниот Алшар. Ова е поводот по кој се собравме за промоцијата на книгата. Ова се влезот во рудникот Алшар, во делот Црвендол, делот на наоѓалиштето Алшар кој обилува со огромни, енормни количини на талиум. Ова е единственото наоѓалиште во светот со таква голема количина на талиум. Ние знаеме дека овде има толку многу талиум, меѓутоа, зошто баш на оваа планета, баш на оваа место има таква концентрација на талиум, тоа прашање го оставиме за будуќите генерации после нас. Може би ние ќе го почнеме, меѓутоа, тие нека го довршат тоа прашање, зошто. Меѓутоа, ова е реков наоѓалиште кај што имате некаде околу 3000 тона на талиум. Денеска, да кажем, потрошува се на талиум во килограмски вредности. Ова е ресурс
koji će mu dojde vremeto na generacijite koji dovađat. I zato naša ideja je da bide prirodno nasledstvo i zato naša ideja je knjigata je Alša svetsko prirodno nasledstvo. U pogled na ona da ostanemo generacijite koji dovađat. Nije u ovaj moment možda me samo da ga uništim i ništa poveće od toga da ne napravim. Znaje to ne je toliko koliko što nije, međutim za ovaj element će dojde vremeto. Ova je podzemni odsvet na Alšar, zajedno su mojte su robotnici vnatre, za baranje na formi na život i su birane primjeroci vo koji možeme ili očekuvame, deka vo najekstremite uslovi bi možele da najdeme život. Alša bi predstavljava mnogo slična rabota na ono što go prikaže vo hidotermalnite ventili. To je na dnoto na okeanite. Hidotermalni sistem na dnoto na okeanite. Ovo je hidotermalni sistem na kontinentite. Во рамките на кожаста вулканска активност која се случила пред 4,5 милиони години, значи пред 4,5 милиони години, имате огромна количина на вулканска материја која се емитира во тој дел на Македонија. Како последица на тоа имате голема количина хидротермална фаза, која врши големи хидротермални промени и алтерации по карпите и одлага голема количина на минерализација во самите карпи. Во процесите на хидротермалната метасоматоза или во процесите, да кажеме, на прецепитациите на одредени раствори кои имаат, достигнуваат граничните точки на издвојувањето на одредени метали. Реков, ова е внатрешността на Црвен дол. Пробуваме во различни моменти да бараме живот, меѓутоа, се уште не во делот кај што се најекстремните услови. Ова се во делот кај што се уште имаме мешавине на формите на живот кои може да бидат, да кажеме, мешани, не бидат оригинални со она што значи екстремни услови или така наречени екстремофили, оние кои живеат во екстремни услови. Меѓутоа ќе дојдеме и таму, меѓутоа само сакам да покажам како изгледа овој објект внатре, бидејќи во ова се многу ретки фотографии, овој објект е затворен. Не можете да пристапите на него. Значи ова се ретки снимци кои ќе останат во архивите на академијата. Веројатно до некој момент додека добиеме нови средства да влеземе поново во Алшар и да го завршиме проектот за соларните неутрина и се надеваме дека во блиска иднина и тоа ќе го направиме, односно ќе завршиме проектот во детекцијата, да кажеме, на во главната реакција на детекцијата на олово 205 во реакцијата на талиум на соларното неутрино со талиум 205. Затоа мислиме дека во годините кои доаѓаат ќе имаме сили да го направиме тоа, меѓутоа сепак придонесот на Алшар и во делот на појавата на нови форми на живот е исклучително важен и исклучително значен. Затоа ќе ве замолам со внимание погледнете ги овие снимки од внатрешноста. Некој може да постави прашањето кој е толку токшен професор што влегувате внатре. Јас влегувам внатре 30 години не со намера да кажам дека тоа не влие на човечкиот организам, него мислам тоа влие на човечкиот организам. Меѓутоа, љубовта кон професијата некогаш е поважна од многу други работи. И затоа реков дека тоа се контаминации кои што може да настанат на човечкиот организам така мали, би речени, не остануваме долго време внатре. Остануваме по неколку часа, така да мислам дека тој феномен во основа нема да предизвика такви значени промени во здравјето на мене или на моите соработници, кои во основа имале големи последици. Ова сме во внатрешниот дел на Алша на Црвен дол, во главната минерализациона зона, во главната минерализација. Ќе видите мноштво на бои, најразлични бои, како последица на тоа што имате огромна количина на минерали. Овде се утврдени 19 нови минерали. Сите се утврдени во најголем дел на овој локалитет. Со можност да се утврдат уште многу нови. Сега имаме материјали во истражувачки групи кои работат на овие проекти. Не работиме само ние, работат многу истражувачки групи од Европа, заедно со нас. Има материјали во кои има нови форми и нови минерали. И јас се надевам дека времето кое ќе дојде ќе донесе нови минерали, ќе донесе нови откритија, баш во поглед на ова. Меѓутоа, реков, во ваквите исклучително токсични форми, кај што имате голема концентрација на арсен и на талиум, овде ќе имате исклучително голема концентрација на талиум. 0,3% имате талиум овде. Арсенот се движи во количина од преку 2,5%. Затоа зборувам дека во вакви екстремни услови да барате живот, те малце се граничи со она што значи фантастиката. Меѓутоа, ние во таа фантастика верувавме, во таа фантастика сакавме да веруваме и затоа дојдовме да собираме примероци баш овде. И од друга страна, сакаме да ја промениме теоријата на формирањето на секундарните минерали на Алшар. Информациите кои на крајот ќе ги представам, одат во насока на тоа дека најголемиот дел на секундарните минерали се последици на биогени процеси. Најверојатно ќе треба да ја смениме перцепцијата за формирањето новие секундарни минерали во насока на тоа дека се јуат последици на биогени процеси кои случуваат во ова наоѓалиште, бидејќи има многу живот во него. И во тие екстремни услови има многу живот во него. Ова се, реков, екзотични фотографии од Алшар. Погледнете ги ове екзотични фотографии од Алшар.
Реков, може би нема да имаме прилика некогаш поново да ги видиме. Може би фотографијата не е баш со висока резолуција, меѓутоа сепак е доволно илустративна да ловите формата на тоа за што станува збор. Значи овде ќе собираме примероци веќе. Сега ќе дојдеме до главната минерализација на секундарни минерали кои се појавуваат како последици на алтерација на примарните минерали. До сега нашето знание оде во насока на тоа дека тоа се физичко-хемиски процеси во кои доаѓа до трансформација на сулфидните минерали и формирање на други оксидни минерали, да кажеме. Меѓутоа, големата концентрација на живот во ова наоѓалиште во основа ја менува нашите перцепции во поглед на таа. Овде се старите јами кои се работени пред 70 години. Значи ова е стар објект работен пред 70 години, меѓутоа сепак влегуваме во него. Успеваме да влегуваме во него, работиме во него. И мислам дека правиме голем придонес во светската наука во поглед на она што значат нови форми на живот во вакви екстремни услови. Е, овде ка сега овие црвените што ги гледате, тоа се кристали на лорандит и кристали на риалгар. Со огромна застапеност на лорандитот, огромна застапеност. Значи не постои наоѓалиште во светот што имате ваква голема концентрација на лорандит. Тоа ви го кажувам најотговорно и најотговорно го тврдам. Ова е единственото наоѓалиште во светот каде што може да најдете таква концентрација на талиум и таква голема концентрација на тој исклучително редок минерал лорандитот. На секое друго место може да најдете по нешто, меѓутоа не овак. И сега полека доваѓаме до овде ќе прикажеме како старите рудари работеле вертикални простори. Ова е вертикална просторија со која се излегува на површината, меѓутоа за жал не може да се излезе сега, бидејќи е затворена во горните десетина метри и во основа не може да се излези од неа. Мора да се оди низ тесните ходници на алшар и да се дојде до овие исклучителни фотографии, овие исклучителни примероци кои се многу важни за науката. За ваша информација, задните истражувања кои се несуваат на појавата на живот во алшар ги работиме со колегата Берманец, заедно со Хрватската академија на науките и уметностите и веќе се резултатите исклучително напредни, исклучително важни и затоа реков одлучив дека е важен да го прикажам моментот на алшар во светлото на тоа дека во него може да се формираат, да се појават форми на живот кои се значени во поразумењето на самата појава на живот на планетата Земја, бидејќи ова се исти екстремни услови како што постојат на дното на океаните во рамките на хидротермалните вентили. Значи овие белите што ги гледате, тоа се секундарни минерали на арсен и на талиум кој ги има во изобилство. Во изобилство и баш во нив ги најдовме тамо кај што најмалку очекувавме дека внатре во самите секундарни минерали, внатре во оние е баш во овие белите. Токму во овие белите дека во нив ќе најдеме нешто живо, меѓутоа таму врие од живот. Затоа реков дека животот е привилегија за оваа планета, меѓутоа не само за оваа планета. Живот во вакви екстремни форми ви прикажав се наоѓа во други други екстремни услови и се надевам дека во времето кое доаѓа, дека некои наши генерации од нашата професија ќе бидат оние кои ќе отидат на другите небески тела, ќе го работат исто ова што ние го работиме на алшар и ќе бидам особено горд доколку се случи тоа да некој од нашата професија од Македонија биде во некоја од посадите кои се наоѓаат во истражувањата на универзумот. Бидејќи реков основните истражувања се несуваат токму на овие феномени на појавата на животот во екстремните услови, во најекстремните, најсуровите услови таму каде што никој не очекува живот. Сега полека се излегуваме од објектот бидејќи доволно бевме во него. Реков ова се исклучително добри фотографии. Можете. Само што можете. Некој и добиат впечаток присутните за што се работи. Станува збор, реков, за исклучително тежок објект за работа. Многу тежок објект за работа, со многу предизвици во него. Реков, доколку барате дозвола за да влезете во него, бидете сигурни дека никој нема од техничката инспекција да ви даде дозволата. Таков нема некој што ќе добие дозволата. Затоа, реков, ние влегуваме на наш ризик. Љубовта кон професијата е појака од многуте опасности кои не демнаат овдека, меѓутоа се надеваме дека веруваме во она што го знаеме и во она што го правиме, мислам дека го правиме тоа на најдобар начин. Значи полека излегуваме. Скратени се снимките, немајте да имате впечаток дека е тоа толку блиску. Не е. Него се скратени, сечени се снимките, залепени се снимките. Затоа полека излегуваме од објектот во кој престојувавме одредено време. Само уште неколку кадри.
imate pečatak deka legume su mnogo mala količina na svetljine. Dovoljna je ta svetljina da работите внатре. Dovoljna je. Nema potrebe po golima svetljina, dokoliko znate što работите, dokoliko znate zašto ste na zbor. Za one ljudi koji se po profesijata, ne im treba mnogo golema svetlost da znaju što pravite, što radite. Znači, ova se izlazite na sami od potkop Crven dol, jedni brečirani zoni, u kojoj imate goleme količine na breči, znači najrazličniji po svojem sastavu, karbonatni su dolomitski sastavi, dolomitski matriksi. Polako izligujeme, polako se približujeme do izlazot na objektot i gledate koliko imate ovdje krama. To je ne interesiraš ovaj život nas, ne, ovaj ne. To je ne. To je go ima na vlezu, to ne interesiraš mnogo. Кога ги собравме овие примероците од внатрешноста на лашар, почнавме да ги обработуваме полека, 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 со сите методи кои се во основа присутни и потребни за вакви истражувања, и полека дојдовме до сознание кое сега ќе ви ги прикажам што содржи алшар, она што до сега го знаеме. Ова го откривме во алшар. Тоа се екстремофили, нови сорти и видови на бактерии, кои живеат само на арсенска подлога. И ако ја нема подлогата, воопшто не живеат. Значи, ако ги одгледувате, извадите му подлогата, готови. Заедно со подлогата и тие. Значи, ова се најновите форми на живот, што ги утврдихме во наоѓалиште алшар. И од тој аспект, реков алшар, се повеќе и повеќе интересен во поглед на тоа да работиме во вакви проекти кои се исклучително фундаментални и важни, а тоа е појавата на живот во екстремните услови. Значи, ова се тие нови форми на живот. Од именистите ги гледат и самите. Тоа се 200-100 негде нанометри. Значи, ова се најновите сознанија за алшар како раритет во поглед на геологијата, минералогијата, а се надевам во генерациите кои доаѓаат и на утврдувањето на живот. Јас нема да го злоупотребувам во вашето внимание понатаму. Се надевам дека прикажав нешто од она што значат науките за земјата, реков не со голема доза на така висока наука или висока артилерија. Тоа ќе го оставиме за некој друг потесен собир каде што можеме да зборуваме за високите науки и високите артилерии. Овдека сакав само да прикажам што работат науките за земјата и колку е важноста нивна, бидејќи ова е прв пат да влегуваме во ова исклучително висока научна установа од областта на науката и уметноста во Република Македонија, како професија, како наука, и сакав да ги прикажам најфундаменталните феномени кои се во основа значени, кои денес ги работат другите истражувачки групи. Значи, не работиме ние нешто што другите не работат. Работиме она што значи врвна наука. Работиме она што сите други го работат. Не го работиме она најприземното, не го работиме она нај, да кажеме, едноставното што може да го работат било кој. Сакаме да работиме врвна наука, сакаме да бидеме во чекор со модерното, сакаме да бидеме во чекор со истражувачите состојби во Европа и во светот, бидејќи ние сме дел од тие народи, и затоа мислам дека треба и науката како таква да има значаен импект во нашето приближување и во нашето, да кажеме, интегрирање во ваквите научни процеси што постојат во светот. Уште еднаш ви благодарам за вниманието и се надевам дека... Штувани, обичајна практика е во Македонската академија на науките и уметностите на сите новоизбрани членови, без оглед на нивниот статус, значи да истане разбор за редовни членови, дали си станува збор за дописни, членови надворот да биде состав или евентуално и почесни членови, да врачи на диплома. Оваа диплома сведочи за чинот на избор на професор доктор Блажо Боев за кореспондентен, односно дописен член на Македонската академија на науките и уметностите. Јасно честитам и му посакувам да се добро здравје, уште многу успешна работа во Иднина, ова е племенита работа, на која што тој работи, не само за самото предавање, и се разбира во средните избори да стане редовен член на Академијата.